Оваа година во Прилеп бројката на дечиња кои што се запишани за Бадниковата поворка е најголема досега. Имаме 300 дечиња кои што се запишани и се надеваме дека од година на година бројката ќе се зголемува и ќе биде се помасовно и помасовно. А песнички кои што се пеат за време на Бадниковите поворки се Вечниот Бог, Тропар и Кондак на Рожденство Христово. Во самата поворка ја пееме само Вечниот Бог, додека пак на бината тука двете песни и Тропарот, Кондакот, односно трите и Вечниот Бог. По завршувањето и собирањето тука со децата одиме на поворка низ Старата чаршија. Низ Старата чаршија до Домот на културата Марко Цепенков се враќаме повторно тука каде што имаме обраќање од градоначалникот на град Прилеп. Кратко објаснување од нас координаторите на Бадниковите поворки и потоа имаме делење на пакетчиња за децата кои што работеа вредно, идеа на сите проби и се трудеа за се. Целта на Бадниковите поворки е да ја доближиме древната традиција која што се случувала пред многу години, а сега се возобновени, по 15-ти пат се одржуваат. Значи, да се пеат христијански православни песни, каланди, кои што се поврзани со нашата православна религија.